Од 9 до 12 часот утре без електрична енергија ќе останат дел од корисниците од улицата Мечко Инкамен од број 31 до број 45. Во период од 8:30 до 11 часот, утре без струја ќе бидат дел од корисниците од улицата Васил Главинов, зграда број 3, а од 11 до 15 часот дел од жителите од улиците Љубица Ѓоргиева, Будимпештанска и Јоаким Осоговски. Без снабдување со струја од 9 до 11 часот ќе бидат дел од корисниците од улицата Борис Трајковски над Стаклара, а од 13 до 15 часот дел од жителите од село Горно Соње. Во период од 8:50 до 10:50 часот без струја ќе бидат корисниците од Караурман и МЗТ пумпи, а од 10:50 до 12:50 часот аптеката Симона, сите во општина Газибаба. Без електрична енергија од 9 до 11 часот утре ќе бидат корисниците лоцирани на улицата Козле, подулица 6, околу број 9 и останатите во општина Карпош. Од 10:30 до 11:30 часот утре без струја ќе бидат и дел од корисниците од скопското село Сопиште над кружниот тек. Како што информира Регионалниот центар за управување со кризи Скопје, прекините се поради инвестиции во електросистемот.